Колега Бетијан Китев, единствена фабрика во земјоделието за која што Зоран Заев преговарал е фабрика за чоколади со Петро Порошенко. Ако сакате да зборите за параполитика. Господине Китев, да ве прашам јас нешто вас. Во ноември 2016 Заев вели, цитирам, во вашиот крај, во Тиквешијата: „Државата ќе гарантира откуп на сите земјоделски производи.“ Бетијан Китев, дали Зоран Заев кажал вистина или лага? Една работа нема за која што Зоран Заев нема излажано. Една работа нема. Господине Китев, вели Зоран Заев: „Заврши времето на маката, следната есен“, цитирам Заев, вели негов стил, „следната есен државата преку новата влада ќе гарантира откуп на грозјето и ќе гарантираме цената на грозјето на Свети Трифун“ и така натаму и така натаму. Faleminderit. Ви благодарам. Зоран Заев се излажал. Каде е откупот? Каде е гарантира? Благодарам, Ѓорчев. Ништо. Ѓорчев.